K-Pop Demon Hunter стана најгледаниот филм на Netflix, во изработка е Injustice 3, а Бела Ремзи ги нападна критичарите на Last of Us. Добре дојдовте во Гиковски неделник со Марио на Дебели гикови, овозможено од Златен Даб. За жал, филмот Mortal Kombat 2 е одложен за 15 мај 2026 година. Анимираниот филм K-Pop Demon Hunters постана најгледаниот филм на Netflix некогаш направен. Филмот моментално брои гледаност од 236 милиони. Актерката Бела Ремзи ги нападна критичарите на Last of Us и им кажа: „Ако не ви се допаѓа каде иде серијата, тогаш не ја гледајте, играјте си ги само игрите, но доколку ви се допаѓа, се надевам дека ќе уживате.“ Ова многу ќе влијае на серијата, многу е тешко главна улога ова да го каже. Играта Hollow Knight Silksong ќе кошта само 20 долари. Гејмерите на интернет дигнаа паника и се шокираа зошто една од најочекуваните игри некогаш направени ќе кошта само толку малку. И тоа гејмери го прашуваат во овие времиња кога има страшни инфлации. Официјално во изработка е Injustice 3. Луѓето кои што ги даваат гласовите на Супермен и Грин Лентерн на Твитер на шала, протекува информација дека Injustice 3 навистина е во изработка и треба да ја чекаме наскоро. Започна снимањето на новиот Star Wars филм Starfighter, каде што главна улога има Рајан Гослинг, но сепак цела екипа е доста интересна. Приказната во филмот е тотално самостојна и се случува 5 години по последниот филм. Paramount сака да ги откупат правата на Call of Duty да прават филмови. Зошто? Студиото A24 кажале „F yeah“, кога дознале дека стварно ќе работат на Elden Ring филм. Искрено, ја би го рекол баш тоа така. Режисерот Алекс Гарланд дури и со завршено сценарио отишол кај Мијазаки, го презентирал, Мијазаки го одобрил и нормално рекле „F yeah“. Ридли Скот сака да прави Гладиатор 3 и нов Alien приквел филм. Ридли, брат, стварно, зошто? Но како и да е, знаете како ја завршуваме секоја недела, се зимате ладно дапче, си го отварате. Што убаво пукна. На здравје, дечки.